Во понеделничкото издание на регионалните вести ќе гледате. Бистрица и Беловишка река се со одлични микробиолошки резултати, но за разлика од нив реките Пена и Вардар се од втора, односно трета категорија. Во Тетово од утре до сабота ќе се одржува 12-тото издание на Тетовскиот интернационален филмски фестивал Тифода. Карате клубот Тигар од Тетовско Беловиште го прослави 20 годишниот јубилеј. Шарпланинските реки Бистрица и Беловишка река се со одлични микробиолошки резултати и припаѓаат во прва категорија. Но за разлика од нив, реката Пена и Вардар, кои поминуваат низ Тетовско, а чија вода претежно се користи за наводнување на земјоделските површини, се од втора, односно трета категорија. Канализациони води, пестициди. Ова се најчестите извори на загадување на реките Пена и Вардар. Со децении најголемата река во нејзиниот тек во Тетовско е во трета категорија, а земјоделците ја користат за наводнување на земјоделските површини. Пена пак е во втора категорија и во горниот дел на градот во местноста Бањиче и на излезот од градот. Реката Вардар е најголем реципиент на сите води што се и добро е што има проект за пречистителни станици кои се. Земјоделието е исто така, освен што канализациите градски реципиент е, тука спаѓа и земјоделието, односно употребата на разни хемиски средства во земјоделието. Така да треба да се стремиме да биде Вардар минимално од втора категорија. Инаку има, реките си имаат голема моќ на самопречистување, а ние човекот со своите активности допринесува да капацитетот на самопречистувањето да им биде намален. Односно, ние загадува. Пења е реципиент на неколку на канализациите од неколку села, планински села, шарпланински села, така да сме задоволни со капацитетот за самопречистување што го има, меѓутоа многу бргу тоа ќе биде заситено и ќе мора нешто да се прави. Значи да се има некои проекти во најава за за отпадните води, се надеваме дека ќе бидат реализирани и дека и Пења ќе можеме да кажуваме дека константно во горниот тек може да биде во прва категорија. Последните резултати за квалитетот на површинските води покажуваат изненадувачки добри резултати за планинските реки. Со задоволство можам да кажам дека оваа година, иако узоркувавме ден после Варнежи, Беловишка река и Бистрица, горниот дел, значи во течението горниот дел, и резултатите покажаа дека се работи за прва категорија на води, што значи дека тоа е води што може да се пијат. За овие две реки, обично некаде секогаш се испитуваат 8 типа на параметри, врз основа на кои се класифицира и на крај се врши категоризација. Зборувам дека се прва категорија, врз основа на сите тие 8 групи на параметри што се испитани. Од Центарот за јавно здравје во летните месеци редовно вршат контроли на јавните базени во Тетовско. Не е постигнат договор околу методологијата на плати во јавниот сектор на денешниот економско-социјален совет, но како што изјавија представниците на синдикатите по состанокот, има поместување. Синдикатите со барање платите на функционерите да се вратат на ниво како пред одлуката на Уставниот суд, и изголемувањето на платите да им биде како за работниците. Веројатно, нијанси се во прашање, меѓутоа,
тие нијанси може да бидат навистина големи, навистина далеку да сме од решение. Тоа што охрабрува е тоа што има поместување од страна на Министерството за финансии и од страна на владата во поглед на нашите предлози и нашите забелешки. Тоа што можам да го кажам пред вас е дека Сојузот на синдикатите на Македонија денес ке изнесе предлог со кој сметаме дека ќе се надминат сите состојби, сите проблеми во изминатиот период кои беа наталожени и тоа што ќе биде решение во наредниот период. Прифатлива е иницијативата, моделот од 2,5 години, за да добиеме методологија како во делот на минималната плата, тоа што ќе имаме просечна плата по коефициент на сложеност по истекот на 2,5 години. Но ние како ССМ сметаме дека доколку од септември се случи тоа, да почне примената на општиот колективен договор за јавен сектор, функционерските плати треба да се вратат на нивото пред одлуката на Уставниот суд, изголемувањето на платите да биде како за нив, така и за работниците. Тоа што ние го предложивме е инфлацијата која минатата година беше 14,5%, да биде основниот параметар со кој ќе се зголемат платите на вработените во јавниот сектор од најниската категорија на работно место до највисоката, претставата на државата, и сите да добиеме процентуално зголемување на платите. Дискусијата одеше во насока на тоа дали да се земе како параметар зголемувањето на минималната плата од 12,55 или пак колку што е зголемена просечната плата 10,9%. Морам да кажам дека во среда во 9 часот продолжуваме со состаноците, одиме во Министерството за финансии каде што ќе бидат претседателите на сите синдикати во Македонија, односно КСС, УНС, МАКСОМ и ССМ, и во најтесен круг ќе разговараме за можното решение. Министерот за информатичко општество и администрација Азир Алиу заедно со представници на Европската комисија потпиша договор за партнерство во програмата Дигитална Европа 2021-2027. Програмата ќе обезбеди стратешко финансирање на проекти во областа на вештачката интелигенција, сајбер безбедноста, напредните дигитални вештини и обезбедувањето на широка употреба на дигитални технологии во економијата и општеството. Програмата Дигитална Европа е програма каде што сите земји членки на Европска унија и Западен Балкан веќе сме дел од таа програма. Програмата е за дигитална трансформација на општеството, така да ние веќе од петок сме дел од таа програма и може да аплицираме на 5 столбови во кои што програмата ги има како таква. Вкупниот буџет на програмата до 2030 година е 7,5 милиарди евра. Така да сега очекуваме врз активностите во кои што ги бараме и имаме потреба од акцијските планови за дигитална трансформација на нашата држава, заедно со јавните институции, високото образование и приватниот сектор да соработуваат, да аплицираат на што е можно повеќе проекти и да може таа дигитална трансформација да биде и во линија на тоа што е дигитална трансформација на европските земји, но од другата страна и во линија на барањата и активностите во кои што ние сакаме да ги имаме во нашата земја. Во продолжение следуваат информациите од најновиот билтен на СВР Тетово. 39-годишниот ИИ од Тетовско селце Кеч вчера во 15 часот и 20 минути во СВР Тетово пријавил дека на СЗ 65 години и на Е 42 години од Гостиварско Сенокосе. Пред една година им продал 287 овци, но и по договореното време за плаќање, тие одбивале во целост да му платат. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Ноќеска 40 минути по полноќ. На улица Илинденска во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово го лишиле од слобода 33-годишниот тетовец АБ, затоа што кај него бил пронајден и одземен кокаин. Тој е задржан во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок. Изминатиот викенд на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово биле спроведени две акцијски контроли. Едната за тоа колку од возачите управуваат под дејство на алкохол, а втората за брзината со која се движат возилата. Во рамки на двете контроли биле откриени и санкционирани голем број прекршоци. Изминатиот викенд на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово биле спроведени две акцијски контроли. Едната за тоа колку од возачите управуваат под дејство на алкохол, а втората за брзината со која се движат возилата. Во рамки на двете контроли биле откриени и санкционирани голем број прекршоци.
Во Тетово од утре до сабота ќе се одржува 12-тото издание на Тетовскиот интернационален филмски фестивал ТИФОДА. Оваа година фестивалските филмови ќе бидат прикажани во просториите на Универзитетот во Тетово на отворено. За сите проекции влезот е слободен. Значи, ова година сакаме да ги известиме љубителите на филмот дека значи ќе имаме богата програма како секоја година. Имавме многу апликации на 3000 од над 100 земји од светот. Ова година вкупно ќе прикажеме 43 филма во слични категории како и прошлата година, значи освен категоријата Вин Панорама, каде што имаме 4 подкатегории за краткометражниот филм, ќе имаме и балканската категорија, каде учествуваат филмови што се произведени последните 2 години во Балканскиот регион. Исто така ќе имаме значи и европски премиери со интересни филмови кои биле присутни на големи филмски настани. Новитет ова година во нашиот фестивал е дека значи локацијата каде што ќе се одржува фестивалот значи е промената. Ние ќе бидеме на отворен простор кај Тетовскиот универзитет позади новиот ректорат. Се надеваме дека и времето ќе не служи и ќе уживаме ова година, ќе гледаме филм на отворено. Значи, влезот е бесплатен, ја искористуваме приликата, значи, да се заблагодаруваме на Тетовскиот универзитет што ни ги отвори вратите ова година, за да го организираме фестивалот. Исто така, друг новитет ова година е дека во салата на Факултетот за драмски уметности, значи, освен делот на краткометражниот филм кој ќе биде прикажан во таа сала, значи ќе организираме секој ден и round table, значи разговор со авторите на филмовите чии филмови ќе се прикажат ден предходно и заинтересираните и љубителите на филмот ќе имаат можност да комуницираат директно со авторите кои ќе бидат присутни, да поставуваат прашања и да разговараме околу начинот како ти е работат. Карате клубот Тигар 2003 од Тетовско Беловиште вчера свечено го прослави 20 годишниот јубилеј од основањето. Клубот низ изминативе 2 деценије расадник на спортски таленти, кои учествуваат и освојуваат награди на голем број домашни и интернационални надпревари. Во рамки на вчерашното одбележување беа доделени благодарници на поддржувачите на клубот, како и плакети за најдобрите членови. Вчера во Тетовско Беловиште свечено беа одбележани 20 години од основањето на карате клубот Тигар 2003. Изминативе 2 децении во клубот, карате вештините ги изучувале голем број членови, а токму техниките за усовршување на оваа боречка вештина на нивните ученици им ги пренесуваа тренерите Живорат и Сребра Мишовски. Низ 20-те години постоење, клубот бил расадник на многу таленти, кои покажувале и се уште покажуваат успешни резултати на голем број домашни и интернационални првенства и надпревари во карате. Карате клуб Тигар веќе 20 години успешно се занимава со тренинг на мали дечиња, со тоа што од овој клуб во последните 20 години се појавиле и се формирале многу деца кои ги бранеле боите на македонската репрезентација, а дел и од нашите членови се и медалисти на балкански првенства, а најдобри успеси имаме на светското првенство во Коња Турска и светското првенство во Тенерифе во Шпанија, каде што наши членови беа седмо пласирани и девето пласирани. Тоа се Михаела Мишовска како седмо пласирана во свет и Симона Симовска како девето пласирана во свет. Од овој клуб настанаја многу врвни, квалитетни спортисти, кои што денеска се дел од македонската репрезентација и допренесуваат за нејзиниот резултат, за нејзиниот успех. За нивните успеси бескрајно сме горди. Се надевам дека и во иднина ќе продолжиме
да да правиме такви врвни спортисти и таленти, кои што ќе ги истакнат квалитетите каде што треба. Пофални зборови за карате клубот Тигар 2003 и честитки по повод 20 годишниот јубилеј, упатија и од Карате Федерацијата на Македонија. Се собравме за да се обележи 20 годишнина од постоењето на карате клуб Тигар. Значи во сите овие 20 години карате клуб Тигар функционира во нашата карате федерација доста успешно и има во сите возрастни категории репрезентативци кои што достоинствено и успешно ја представува македонското карате и Македонија како на домашен така и меѓународен план. Тренерите на овој клуб, значи брачниот пар Живе и Сребра, одлични се во својата работа, посветени се и максимално придонесуваат за развивање на спортот, на каратето и за постигнување на големи резултати на Македонија. Во рамки на вчерашното одбележување им беа доделени благодарници на сите поддржувачи на карате клубот Тигар 2003, а со плакети за постигнати најдобри резултати се закитија и голем број од членовите на клубот. Свеченоста беше збогатена со музика и коктел за присутните. Со временската прогноза го завршуваме и ова понеделничко издание на регионалните вести. Пријатно.